Амбасадорот на Словенија во Република Македонија Милен Јазбец по 35 години повторно го посети Штип. Во штипската касарна Јане Сандалски го одслужил својот воен рок. Оствари средба со првите луѓе во штипската касарна, каде што го одслужил својот воен рок со војници од останатите републики на бивша Југославија. Јазбец вели дека тој е шестиот амбасадор во земјава, а Словенија и Македонија се пријателски земји кои немаат никакви отворени прашања или проблеми. Замислете, мојата прва посета во Македонија беше пред 35 години и тоа во Штип, каде што го отслужив мојот воен рок. Има овде една голема емотивна компонента, лична, човечка па и политичка. Сигурно нема ниту еден амбасадор во Македонија кој има таква врска со вашата држава. Тоа сакав да го истакнам со оваа посета, се сретнав со моите двајца бивши команданти од оние времиња. Амбасадорот забележа дека Словенија дава апсолутна поддршка на Македонија за влез во ЕУ и НАТО, а во изминатиот период се реализира и низа на проекти од кои имаат бенефит и општините Штип и Пробиштип. Словенечката фирма Искра овде пред 2 години заврши со еден голем проект, а тоа е со филтер станицата во Штип и Пробиштип. Ваквите примери ги има безброј како се работи меѓу две држави и како треба да се работи, и тоа може да биде порака и за останатите држави. Амбасадорот забележува дека се сеќава на своите војнички другари, а исто така и се уште ги раскажува анегдотите од тоа време. Командант на штипската касарна во 1981 година бил Благој Аџиќ, кој, како што вели 10 години подоцна како началник на генералштабот на ЈНА, го раководеше нападот на Југославија, пошто оваа држава се распадна, а републиките станаа посебни држави.